Милиони садници ќе бидат засадени на местата кои во август годинава беа зафатени со пожари. Од пожарите до 15 август годинава биле зафатени вкупно 9907 хектари, од кои 8803 хектари отпаѓаат на површини со шуми, при што изгореле 442074 метри кубни дрвна маса. Настрада шуми во повеќе краеви на Македонија, но најкритично беше во Малешевијата, каде огнената стихија проголта огромни површини борова шума. Пеплосани се дрвја близу беровските села, но и на потегот помеѓу Пехчево и Делчево.